Денеска претседателот Стево Пендаровски имаше обраќање во Собранието на нашата држава, насочувајќи се на очекуваната вакцинација против коронавирусот и отпорите што се забележуваат во јавноста. Претседателот потенцираше дека не смее да се дозволи полуписмени и шарлатани лекари да доминираат над најголемите научни имиња. Не смееме да дозволиме во 21-виот век за вакви сериозни прашања полуписмени, шарлатани и надрилекари да доминираат над најголемите научни имиња и институти кои во изминативе два века од појавата на првите вакцини спасија милиони човечки животи. Исто така, Пендаровски истакна дека интеграцијата во Европската Унија нема алтернатива и дека тоа треба да биде патот на Северна Македонија. На крајот од своето обраќање упати апел до целото население да ги почитуваат мерките во текот на престојните новогодишни празници. Изминатава година, како народ, поминавме низ најголема голгота каква што не паметат ниту нашите највозрасни граѓани. Плативме огромна цена. Над 2100 наши сограѓани го изгубија својот живот, многу семејства останаа унесреќени за навек. Честитајќи ви ги на сите престојните празници, сакам не како претседател, туку како еден од вас, да ве замолам да ги прославите дома во кругот на најблиските, за да го сочуваме најскапоценото што го имаме, здравјето и животот.